Избори има, избори нема, можеби ќе има, можеби ќе нема, или само можеби. Останува ние до тогаш да си разговараме и да се заморуваме со прашањето за избори, иако 4 месеци пред нивно одржување, како што е сега најавено, или 2 месеца пред нивно обелоденување официјално. Во секој случај, оваа држава не познава година без да гласа за нешто, така што сега она што беше најавено за на 12 април, сега се става под знак прашалник, особено врз основа на изјава која што ја даде премиерот Заев во текот на денешниот ден. Во продолжение е прилогот на колешката Душица Мрѓа и токму за ова прашање па се враќаме во студиото. Порека до опозицијата или пак нова алиби за одложување на изборите. Премиерот Зоран Заев откако неколку пати најави можност, па се примисли. Денеска со нова најава дека на 12 април може и да не се гласа. Били државата не може да си дозволи да оди на избори без суштинските закони во социјалата, како и покачувањето на пензиите. Порачува собранието мора да биде функционално, а суштинските закони да се донесат. И ако перфидноста на користењето на филибастерингот, дали е за изборното законодавство, дали е за пензиите, ги кажувам како примери кои се многу значајни, тоа може да значи и секако вид на пролонгирање на процесите. Јас тоа не го посакувам, 100 пати сум кажал дека изборите не треба да се одложуваат. Од ВМРО ДПМН немаат дилема. Заев се обидува да ги одложи изборите поради страф од резултатот, но велат тоа нема да му успее. Во текот на вчерашниот ден добил нови анкети на својата маса и видел дека трендот на поддршката која што тој ја има е во екстремно надолна линија. Ние никогаш не сме правеле проблем во собранието за суштинските закони. Напротив, правиме проблем за кршење на деловникот. Со идентична порека и од коалицијскиот партнер, за Ахмети изборите се завршена работа. И јас сум убеден дека со диалог може да постигнеме и решење за сите тие прашања, затоа што и датумот кој што го определивме за избори беше консенсуално донесен кај претседателот Пендаровски и затоа консенсуално треба да се решаваат битните прашања. На иста линија и од БИСА и порачаа на владата дека доцна и текнало на законите кои сакала да ги донесе. Владата задоцнува во реализирањето на својата програма, задоцнува во доставувањето на многу проекти што требаше порано да се достават до собранието и сега не треба да се бара некакво образложение во некои си суштински закони за да се одложат изборите. 12 април е терминот договорен на лидерската кај шефот на државата. Предвремени парламентарни избори Заев најави по фијаското во Брисел. Опозицијата бараше и претходно. Тоа е темата за која што разговараме во текот на денешното издание на емисијата Очи во очи 0260 91 924 или 0260 91 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да ги давате вашите коментари. Добар ден. Ало, добар ден, господин Огрин. Да, добар ден, повелете. Јас сум за да се одложат изборите, не заради тоа за да немат пензија и плата. И да немат и пензија и плата, не заради тоа дека едниот или другиот ќе страхуваат, ќе изгубат, или Заев или Мисковски. Одив никој нема да добијат, истите ќе бијат тие, се и понатака, ја мислам дека дуи ќе добијат. Зашто предлагам да се одложат? За време додека се одложат да се донесе еден закон, да се повикат експерти од страна, да се донесе еден изборен закон, прво за промена на изборниот начин, не една изборна единица отворени листи, а потоа во законот да се донесе, тама се стават амандмани, дека за избори парламентарни, претседателски, па и локални, дека не можат да бидат кандидати на листите лица кои биле во било како кривично дејство осумничени или амнестирани, а конкретно за ратни злочинци или за ова што ни случува криминал, корупција, рекет и така натака. Таквите лица да не можат да конкурират, да бидат кандидати на било која листа. Иначе да се донесе тој закон. Од тие причини ја сакам да се одложат изборите, а не од едниот или од другиот. А ако не се одложат и да добијат ВМРО, други ќе бидат укасонен, ние во Македонија нити истите ќе бидат од ДПМН, ништо не е променето, нити СДСМ, нити во ДУИ. Значи истите ќе продолжи
со прогонување на македонските граѓани, со корупција, со мито и така натака, ќе бидеме дозаглавени, ќе не можеме, ќе изгубиме скроз држава. Тоа дава една мала искра надеж, ако се одложат, само ако се донесат под овие услови да се донесат вакви закони, изборни закони. Тоа од мене ви благодарам, фала пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следем на линија, повелете. Ало? Да, ве слушам, повелете. Па вака, јас во се сложувам со претходниот пред мене. Од збор до збор. Добро. Не знам, нас на народот, верува и Огнен, зборувајќи меѓу себе, правејќи си муабет граѓаниве, смачено ни е од избори. 11 години, секој 2 години само избори имавме. Убаво кажа човекот, значи нека се одложат, не требаше ли да има предвремени избори, затоа што уште за неколку месеци истото е. Што вели, или ВМРО ќе добие, или СДС. И едните и другите, а дуи сигурно ќе добие. Нема да изгубат никој. И јас се сложувам со него, не треба да има избори. Толку. Добро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Во програма ли? Да, во програма сте, Прв пат повелете. се јавувам во 24 од Кавадарци су. Мило ми е, повелете. Прв пат се јавувам, вака сега. А може да се одложат изборите. Ама првен судиите, јавни обвинителство и бандата криминална на ВМРО, сете треба да биде осудена за вие 12 години и направија најголема штета. ВМРО е најголема штета за македонскиот народ. И Огнен, и пратениците, од 60 пратеници, ништо повеќе да нема. На Македонија е сиромашка земја и не можеме ни тоа да го издржиме. А онај Златко Ѓорѓев, Илија Димовски и тие сите у криминал, тие го насипаа сето ВМРО на чело. Ја предлагам да се врати Митко Јанчев од Кавадарци, моментално е најдобар. Кавадарци е како изградено. Тоа гарнитура на ВМРО никогаш нема да дојдат на власт. Криминална банда не верувам и никогаш да биде. Ќе дојдат на власт кога ќе роди врбата гројде. Е тоа да му е јасно. Од старите ВМРО-ци ова го изјавуваат. ВМРО е најголема штета моментално у Македонија и на македонскиот народ. Толку од мене и биди поздравен. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и јас. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па и јас сум против избори, кај сите и остално. Добро. Значи, во секој поглед напредуваме. Значи, платите растат, социјалната помош расти, иселувањето расти, задолжувањето расти, сите параметри растат, така да се е средено од Европската Унија, имаме позитивни извештаи, најдобри извештаи, дека блескаме. И затоа се чудам се зошто нервоза кај северниот табор, да речем. Зошто нервоза? Значи, кога напредуваме, тоа е добро. Значи, граѓаните едва и чека да гласат за Северниот демократски сојуз. Значи, нема потреба од одлагање. Јас еве едва и чекам денот да заокружам за оваа власт, да биде како досега, живот за сите, рекет за сите, се ќе биде средено. И меѓу другото, дека некој ги речи коштале многу пари изборите. Па затоа може да и подобро беше во едни добри стари времиња кога си имавме еден маршал и немаше избори. Можда е време и така да се уреди нашето општество. Бидејќи само кога Северниот демократски сојуз кога е на власт, само тогаш има демократија, само тогаш медиумите се окей, само тогаш судството е средено, само тогаш платите растат. А друг како дојде на власт, тогаш е режим, диктатура, црна, темнина, мрчина, све катастрофа. Така да нема потреба нервоза, мислам дека треба да се релаксираме. Сите сме за ова наша европска, демократска, најдобра влада. Благодарам, Огнен, се најубаво пријатно. Благодарам за јавувањето, ви посакувам и јас вам се убаво. Дали имаме некој следен на линија? Ало, добар ден. Да, ве слушам, повелете, добар ден. Па еве завртив и сосема случајно добив. Хајде, повелете. Доста актуелна тема. Так. Меѓутоа, кога секој има право на свое размислување, па еве јас да го кажам моето. Јас мислам дека избори не треба да има. Добро. Зошто?
Затоа што ние толку многу партиите се спремни за избори, а за некои поважни работи никако да најдат решение и да земат да ја завршат работата. Зошто ли? Значи, ние немаме 17 години попис. Немаме катастар на луѓе. Ние не знаеме се што ни се случува во катастарот, во управа за приходи, немаме јасна слика, немаме јасна слика колку сме на број. Значи, фактички, немаш попис, немаш целосна статистика, а за избори, секои 2 години имаме избори и тука сме ние наједногласни. Значи, 6 месеци пред избори имаме кампања. После кампањата 6 месеци ни треба за влада. После 6 месеци додека да се наместиме кој каде треба да биде, па некоја реакција од другите партии или од народот, па поново уште еден круг ќе направиме и пак на избори. Кога работат, мене не ми е јасно. И како може да се очекува работа и резултати, кога повеќе се зборува за избори, за кампањи, кој што направил, кој што не направил, отколку да се зафатат за работа да има резултати. Така. Мислам дека секој треба мандатот да си го истера, да се направат избори и да се намалат пратениците, да се среде судството, да се расчисти криминалот и да се фатат, да се ја средат државата. Друго немам што да кажам. Има и пријатно поплава. Благодарам. Јас вам ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Да, ве слушам, повелете. За евентуалното одложување на изборите. Јас не знам Заев зашто така се истраче за да закаже избори за април месец, кога се знае дека економијата најмалку 6 месеци страда и сега и после изборите. И само се нанесува штета на државата и ништо повеќе. Да му одговорам на тој претходниот господин кој со цинизам зборуваше дека сме престали на секое поле, нарекувајќи не ние што сме за ова влада северниот табор, што го кажува тој, одошто сме се плашеле ние. Еве јас ќе му одговорам одошто се плашиме. Се плашиме да се врати чумата. Од тоа се плашиме, не само ние, сите се плашат од тоа. И затоа мислам дека овој народ е свесен и не сакам да се одложат јас изборите. И на овие избори што ќе дојдат по април месец, треба да се згазат тие, мислам на избори, а не на нормално, и конечно Македонија да се куртули од таа партија, да дојдат таму млади луѓе, неизволкани луѓе, доста ни од оние ликови што 20 години уште во шатори ќе ги гледавме пред собрание и истите тие партии да ни солат памет и Македонија да тргни напред. Никако одложување на изборите. Добро. Немој да си мислат дека ќе победат. Ќе ги изгазиме на изборите. И Македонија ќе се кутули од колерата од чумата. Фала и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Па може, еве, ќе зборам одма. Ајде, повелете, ве слушаме. Вака гледам без суштински закори за социјалата и пензиите, државата не може да си дозволи избори. Па вака сега, во железница кај мене си направија систематизација господата од управен одбор. Така. Приложено у влада, таму ваѓа и верификувано. И си ги покачија бодовите за 100%. Знаеш колку е тоа? Од максимум 7 на 14. Значи, отиде у небо. А додека на сите други вработени у фирмата, од пониските касти, да ги речеме сталежи, ништо не е накачено, све си е по старо. Сега рачунајте од 7. Зимаа понекаде 70.000 денари платичка, сега ќе зима 140. А тој што зимал, не речеме 20, 20.000, 25.000, максимум 26 ќе зима. Така, таа социјала ќе тера господинот, веќе нечем ли да го спомнувам, на овој начин ќе тера социјалата, со покачување на бодови на управни одбори. Добро, може ли сега да се осврнете околу темата?
Така, околу темата, Не, па тоа не е е поврзано. така, значи не е во ред Значи, да злоупотребувате. Сме разговарале многу пати, еве ова што го правите не е во ред. Еве да продолжам сега, не зборам за тоа. За ова Не, ви друго ќе зборам. посочувам дека не е во ред. Ве оставив да видам до каде ќе терате, Еве, но сега, немате еве, чувство за сега, останатите гледачи, за затоа што темата не е зборам. убаво да вршите злоупотреба кога точно ги знаете какви се правилата. Абе, за темата зборам, за темата, еве, Не, за не темата. зборувате за темата, зборувате за железници. Еве, продолжавам за темата, не зборам за тоа. Остајме да кажам за темата. Не, сега јас ќе ви го одземам времето како што вие им го одземате на другите. Да видите како изгледа тоа кога вие одземате некому време, како изгледа некој вам да ви го одземе времето. Само сакав да видам до каде ќе одите. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Па јас мисля Зоран Заев треба да ги одложи изборите. Мисля оти Северџастан напредува во сите полиња. Блескаме на сите полиња, владата постигнува успеси, големи реформи направи, промена на име, промена на идентитет, двојазичност, тие се големи реформи. И мисля оти треба да остане таа влада. Мислам оти он треба да организира са една акција како што беше онија за административци СВОС, што беше пред една недела, кога беше? СВОС. Сега да се организира еден СВОС, сите во одбрана и заштита на Зоран Заев да остане премиер. И да нема избори, без избори да си остане премиер до како Тито. Како Тито оти. Како ќе смениме таква блескава влада и таква блескав премиер? Тоа не иде бе, еј. Замислете, цела Европа, цел свет се диви на него. Беше предложен за Нобелова награда и сега да го смениме. Па како тоа? Па ние ќе го смениме, ама ќе го земе одмак Запад, може и Америка и Немачка со такви успеси, кој ќе го остави така? И ние не треба такви свет да ги менјаме на избори. Мисля, оти треба сите да се пуштиме, сите во одбрана и заштита на ликот и делото на Зоран Заев. Па таков човек не се испушта бе. Уште малце, ќе заврши с Македонија, откако заврши со Македонија, тогаш може да си оди. Хвала ви и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Дали се слушаме со некого? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден, ако сум на линија јас. Да, вие сте, повелете. Благодарам. Ме се чини дека треба, што се вика, свесно со трезна глава да размислуваме и да не се избрзуваме. Меѓутоа, во одредени услови, кога нешто не е до крај изработено, нешто не е свршено до крај, значи треба и нешто со тоа е поврзано, како ќе државата функционира, ако не го задоволи правото што е дадено, речеме да се покачат пензиите, да се покачат и некои други побарувања, значи да треба државата за сметка на тоа, значи треба да стагнира. Овдека изборите се во оваа ситуација као што опозицијата бара. Ако не тоа, нема да правиме ово. Така и овдека актуелната влада, ја ми чини прво грешка направи што дозволи да има сега избори. Требаше и овие избори да отидат до крај, да се регуларно и нормално да завршат. Затоа што мора еднаш за секој да се научиме дека некој се избира за 4 години, носи програма за 4 години, значи носи 4 буџети во кои што за тие 4 години тој треба да постигне одредена цел. На овај начин, како што досега правеа господата од претходната влада, и значи и сега вршат притисоци разни, на секои 2 години да имаме избори. Фактички ние не се фаќаме за она што не е најбитно. И само едно да ги прашам, сакаат избори, но не сакаат да го решат проблемот со гласачите. Затоа што, значи, ние нема да имаме избори, значи, затоа што и ако се одржат изборите, ќе нема излезност од 50 плюс 1. Затоа што луѓето се излезени надвор државата, ќе нема да има доволен број да бидат валидни тие избори. Значи, ние сакаме избори, но не работиме на тоа. Значи, треба некој пред да бидат изборите, да донесе, значи, некаква одлука, некако за... Да, благодарам за јавувањето, истече времето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добро вечер. Да, ве слушам, повелете. Баш ми е кеф што ме слушате и што јас ве гледам Огнен, еден добар ваш пријател. Благодарам, повелете. Од вашиот роден крај. Повелете. Сакам само едно да кажам.
дека нашиот Бошко Буха, што се представи денеска, тек ми беше, затоа што најави одлагање на изборите. А зошто го зборувам? Цело време Бошко убаво си кажуваше избори во октомври 2020. Ја не знам после средбата со Пендаровски како испаднаја изборите на 12 април, рано да биде. Она што денеска го кажуваше на собрание господинот Илија Димовски од Велес, не му доликува, затоа што тој самиот треба да се го клај прсто на умот и 2,5 години е на комисија председател, па ништо не направи. И кажува сега дека Зоран Заев со неговите се плаша од катастрофа. Катастрофата е да се виде, јас мислам. Граѓаните го дадоја збор кога кажуваја дека председател на Македонија ќе биде госпожата Нивна. Меѓутоа, отко изгубија, не ја ни спомнеа, не ја ни видовни. Така истото ќе биде. И ако се одложа изборите и да не се одложа, Социјалдемократскиот сојуз 100% ги добива. Нека не кажуваа приказки, катастрофа, ова, она. Сето тоа е залажување на граѓаните. Од што е уплашен ВМРО од ДПМН, тој нивниот што и крева само рацете со дипломите фалсификат Мицковски, тој не знае веќе што зборува, само гледа што побрго да дојда изборите, да изгуби и да се замени. Ау? Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Еве га. Да, повелете, ве слушам. Повелете. Прво, еден коментар. Најдобриот критичар ти го исклучи. Онај од железница. Бидејќи зборуваше за железница, а не за темата денеска, господине. Сега, одиме. Овој претходникот исто. Тој, он, Господ нека му е напомош, толку. Тоа е негово мислење, господине, нема вие што да давате кому Господ да му е напомош. Полека, а сега, имам право да се Немате зборувам. право да зборувате за другите, имате право да зборувате за себе си и својата мисла. Она агенција за ако лошо зборам, да потегнат против мене кривишта и готово. Заев, прво, самото име Заев више у Македонија, од македонскиот народ. Тоа е нула. Тоа сите, еве, јас како Јордан Златанов го кажувам. И тврдам, и затоа сега ќе сака, гледа дека рейтингот му е нула. Абе, Ахметин прво му сврте грбе. Му бацуваше рака, еве, Ахметин му сврте грбе. И сега што? Ајде кажи ми, еве, пошто сакаш да коментираш, нели, нешто да збориш? Јас сум овде модератор, господине, не сум овде да ви кажувам дали правилно зборувате или не. Прекини. А сега сакате да прекинам. Па ама јас знам тоа, 100 пати си ги повтори тие зборови. Значи, прво ми побаравте мислење, јас ви одговарам на прашањето. Прекини, исклучете го гледачот. Прекини може да си велите, господине, дома. Дури и дома не е во ред некому да велите прекини. Значи, тоа да се однесувате така на пазар. Мене да ми велите прекини нема. Сте ми поставиле прашање или реторичко во суштина на кое што јас ќе ви одговорам, затоа што јас сум тука модератор. Не сум ви јас тука за да ви давам одговор на вашите мислења, дали е тоа така или не е така, и тоа сме го расчистиле во изминатите повеќе од 7 години. Значи, следниот пат, гледачот кој што беше исклучен, знаат сите дека беше исклучен затоа што не зборуваше на темата. А да давате коментари за останатите гледачи, Господ да им бил напомош, тоа да си го давате, господине Златанов, и така да си разговарате со вашите пријатели кои што тоа ќе го трпат. Тоа во јавен дискурс се вика невоспитување. Значи, таква невоспитаност и некултура во оваа емисија нема да се трпи. Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, ве слушам, повелете. Еве го моето мислење. Ајде, повелете. Нели се договорија двете партии да има избори на 12 април. И сега ја не знам што е суштината за закони и за социјалата и пензии за државата. Не гледам нешто значено изборите да се одложат. Сега, например, и ова да помине и после пак се може да се каже
на работниците нема да има пензија или на овие нема да има, на работниците нема да има, нешто друго да се измисли и да се иде без крај, да нема крајово. Цело време вак, ова е замајување на јавноста. Двете партии се договараат, тоа апла, не знам народот дали гледа. А они залапуваат ко клем на дудинка и ќе почнат на темиве да разговараат. Кој ВМРО, кој СДС, кој вака, кој ќе победи. СДС дали ќе победи, дали ВМРО, дали Мицковски. Мене ме интересира здрава држава да имаме. Не дали СДС ќе победи, дали Мицковски ќе победи. А мене ми се чини дека и треба од страна више некој да дојде да не среди. Ова више никако огнен не е. Не е како не е. Тропање и само тропање и замајување и фарбање на јавност. Тоа е само. Пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, поверете. Добар ден, Огнен. Поздрав за екипата на 24 телевизија и до сите редовни гледачи. Јас ќе кажам следново. Избори треба да има само под еден услов. Прво да се формира експертска влада, која ќе стабилизира државата и економијата едно 5 до 6 месеци, а потоа да се оди на предвремени избори. Мислам дека со ваква техничка влада изборите ќе бидат каша попара, ниту ВМРО ќе добие мнозинство, ниту СРСМ ќе добие мнозинство според мене, а дуи нека не се надеваат на победа, бидејќи тие сечаваме Артан Груби цело време сечаваме, ние во албанскиот дел ќе ги добиеме изборите. Се знае, албанците претежно ќе гласаат сега, според моје мислење, за СРСМ. Така е, што значи дека експертска влада која ќе стабилизира државата и ќе одржи фер и демократски избори, а не избори по волја на овие три партии и ќе донесе закон Македонија да биде една изборна единица. Само така може да се оди на предвремени избори. Пак велам, едно 5 до 6 месеци таа експертска влада да функционира и да се одржат предвремените избори. Инаку вака ако се оди, таа иста песна и па ќе кукаме после 12 април, зашто вака, зашто онака. Од овие три партии економија нема да видиме. Работниците нема во приватните фирми да видат аер, бидејќи никој не ги контролира работодавците, дали даваат К-15, дали ги ја почитуваат минималната плата што ја носат. Законите ги носат, но во приватните сектори тоа не се почитува и во некои каде што работникот работи, пример во здравството со договор на дело, медицински сестри кои уште така функционираат. Така, ви благодарам за јавувањето, ви поздравувам. Дали имаме нека следен на линија, повелете? Да, ве слушам, повелете. Да, ве слушам, повелете. Добро, одиме со следната линија, дали некој се јави меѓу време. Добар ден. Вака се. Ме слушате, така? Да, ве слушам, повелете. Вака, не почитувам вас, ве почитувам тебе и целата ваша екипа на 24. Благодарам, повелете. Вака се, значи, го слушам народов, прв пат се јавувам. Го слушам народов, сите, вака ќе биде, тоа ќе биде, она ќе биде. Значи, 30 години се истите партии, се ВМРО, ТСД, се ВМРО, ТСД и предходниот гледач убаво си кажа дека треба да си дојде стварно некој црет или да оправи држава или не знам више што да биде тука. Значи народот е, не знам, цело време гласат, цело сите тие што се партиски војничи. Ако не разбирате што сакам да кажам. Да. Значи цело време се едно исто, СДС, ВМРО, СДС, пушти, што сакаш на телевизија, цело време само се збори на политика. Отиди во кафич, отиди кај да оди, цело време политика и крај на ова никогаш нема да има. И додека не се направи, значи да има регуларни избори на 4 години, се вака, значи не може на секој претходна на влада на секој 2 години предвремени избори. Сега исто пак предвремени избори. И цело време пари одат и за избори. Не знам веќе што да кажам, дали ние народот не знам. Глупаво е да го навредам целиот македонски народ, не знам. Толку од мене, видим и поздравен Огнен. Благодарам. Мој убав ден. Ве поздравувам.
И јас вам би посакувам убав ден. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Другар Огнен. Ве слушам, повелете. Би сакал да ги замолам гледачиве кои го споминјаат другарот Тито. Добро. Да не го поистоветат со претходниве наши председатели кои биле 30 години. Затоа што мислам дека не треба да го споминјаат. Еден од нив, кога би можеле, не би можеле ни аѓутант да му бидат на него. Запамтете, тој човек, другарот Тито, ви даде држава, а вие ќе ја продадете. Друго, во врска со избориве. Ајде. Мислам дека се слагам со неколку претходни гледачи кои кажаа дека не треба сега да има избори. Затоа што не е далеку размакот помеѓу редовните кои треба да бидат и сега што се овие ванредни. Би предложил, ако може, овој термин, 12 април, да се искористи да се направи попис на населението. И ги молам албанците, нека бидат храбри да речат, еле другари, искачаме, попис правиме, ние сме толку, вие сте толку, и тогаш народот ќе биде поспокоен. Значи, редовните избори да си бидат во оној термин што беа закажани. Друго, ако не се дозволи нова партија да конкурира на овие досегашни партии, Македонија ќе остане во сивило. Јас не гледам зрак во тунелот каде што Македонија ќе најде излаз. Не само јас, мислам дека многу луѓе нема да испаднат на избори. И изборите ќе бидат поништени. Така, истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, поверете. Добар ден. Добар ден, господине Јаневски. Поздрав до вас, повелете. Мите Василев. Повелете, Мите. Видите во што е работата. Јас не може да се и самиот начудам. Што можам ја сега да сменам, да речеме, него да ве напаѓам или да напаѓам некој друг, ни крив, ни должен. Секој има своја идеја. Јас у Македонија си држам мојот став. Гласање мора да има. Зошто велам мора да има? Затоа што не е требал Заев да каже може, договорија се и сега назад. Зошто така? Треба еднаш за Заева ги да знаат која ќе се и имат свој став и да си стоje до ставот негов и така да биде, а не еднаш овака, еднаш онака. Мене Заев као политичар, ма ни нула не е. Прво и прво треба да си стои од збор и од дело. И оно што ќе рече треба да го спроведе. А не од сабали ќе рече едно, па утре попладнето друго, вечето сосем трето. Не може тоа така. Секој 2 години врше додека ВМРО ДПМН беше избори, тоа не е коштало, сега коштало. Па нека седнат, нека разговарат, а седна разговара и нема назад, него мора напред да се оде. Не чине тоа така. И сега јас ке му правам правдини или јас ке му објаснувам што треба. Не. Они политичарите треба да разговараат и многу баво со председатело и договорија се така да биде. Па и текнува сега една изборна единица, поутре ќе падне, како што велат трета опција. Трета опција треба да биде пријавена, да се рекламира, да видиме што е тоа, која е таа. А не е само има трета опција, ова е бил само за пари, 4 особи партија, 2-3 партија. Истече времето, благодарам Василев за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден, Огнен. Да, ве слушам, повелете. Ова е веќе досадно и очекувано за мене, е очекувано затоа што човеков го пратиме сите, го знаеме сите, а зине, а лаже. Сега, да бидем искрени, ја немам намера да го навредувам, меѓутоа, нон-стоп лаже. Перманентно лаже, ноторен лажо. То чудо невидено, ова што сега се случува,
денек без суштински закони за социјалата и за пензиите, државата не може да одиде напред, не знам што, и се заради тоа ќе се одложуваат изборите. Знаете што? Кога ќе се роди новороденче, третата вечер доаѓаат тие трите наречници и кажуваат што ќе се случува во текот на неговиот живот. На овој човек третата вечер му е кажано дека треба цел живот да лаже. Видите, за глобал крадеше, го аболицира. Нон-стоп го аболицираат, на очиглед на сите нас лаже. Мислам, го гледаме, сите го гледате и вие. Але човек да се срами и да му е срам што е македонец. Знаете како? Може и Клинтон и овој, како се вика на Русија, председателот. Путин. Ако лажат, ако крадат, тие се цигани. Добро, за изборите? Дефиниција за цигани е лажеш и крадеш и циган. Не ромите што ги викаат цигани, ромите си се роми. Господине, сосредоточе се на темата. За изборите, ве молам. За темата сега да ви кажам, човеков наш, ја го очекувам. Лажов роден, краде, значи класичен циган. Исклучете го гледачот. Значи, пред малку се поправивте, ве прекинав пред да направите грешката и повторно го правите тоа. Значи, јас навистина не знам како не ви е срам кога јасно и многу голем дел од моите колеги поради вакви испади како што имавте вие на крајот од јавувањето, ги имаат и дури со реакции од страна и на Агенцијата за медиуми и на останатите здруженија кои што внимаваат на тоа. Значи, не можете да се користите со такви изрази во јавниот дискурс, господине, при тоа омаловажувајки комплетно една етничка група во оваа држава. Значи, целосен еден народ кој што припаѓа овде кај нас, вие да го омаловажувате само затоа што сте нервни кон нешто. Во рете, ве оставив да зборувате за првиот дел во однос на лажењето и сите тие работи, станува збор за јавна личност која што е на врвот на државата и која ја води оваа држава, но не можете така да омаловажувате користејќи се со изреки кои што си ги користите на пазар. Тоа е срамота. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав до вас и до гледачите на 24. Повелете. Ја мислам дека повише од гледачите не се информирани дали вчера требаше да има да се одлучува за социјалата и за пензиите или некна, не сум сигурен. И до тоа, колку што разбрав, требало да почне од 10 саат, од 10:30. И до тоа, Владимир Јочев направил си негова финта, како што ги прават обично они, и е свикувал 12:05, така некој било, од 12 до 13, мислам, пауза на сите пратеници, тоа како ќе му дојде. И сега, што прават ВМРО-си, како што обично тоа си го прават они, и он ги одмah свикува новинарите, еве сега, види, јас ги викам, а нема ги никаде да дојдат па се остану да решаваме за пензиите социјалата. Значи, одмah ги свикат, еве, народе, гледај што се случува, нема ги никаде да дојдат. Сега за сметка на тоа Заев и го кажува за таа, и тоа гледам дека народот е информиран и си трескат ние работиме и тоа. И мислам многу е лошо кога некој само зборе народот. Па сега вика сте дел од народот за ДПМ, не има дел од народот што си за другите. Значи го се у ваше име, не само дел на народот, народот ќе си каже што има да си каже. Вие си спорите од ваша страна. Народот го неќе, овој народ Заев лажач. Знаеме сите дека политиката најголема да не кажем натаму. Значи секој ден, секоја недела, знам на ивица сам. Секоја недела мора да се менат и одговорите и со работката. Таква е политиката. Ќе се правиме како, еве сите знаеме што по возраст така од 60-70 години, дека Албанија пред 40-50 години се беше затворила, негише со работка, да идеш у Албанија на гостијата и требаше 2 години да минат и дадат документи и гледаме колку е напредната Албанија. Сите држави што беа затворени, значи не може да се затвориме ние, да донесеме сега на одлука, ние како ќе работиме и наредни 30 години така. Значи тоа е политиката. Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ало? Да, ве слушам, повелете. Само намалете го, ве молам, тонот на телевизорот, да не ви досни гласот. Момент. Ајде. Добар ден. Добар ден. Иван Стефановски од Куманово се јавувам. Поздрав до вас, Иван, повелете. Зборувајте, ве слушаме. Зборувајте, не се прекинувајте. Оваа теза што ја гледам на господин Заев, за мене ми изгледа намерно е обрната. Баш поради суштинските закони
за социјалата и пензиите, треба да имаме предвремени избори. Добро. А господин Заев секојаш ги врти тезите како што му одговара. Ако требаше да има предвремени избори, требаше уште многу порано. Уште по неуспешниот референдум, кога највисокиот орган во државата, Државната изборна комисија, го прогласи за неуспешен, веднаш требаше да има предвремени избори. Се друго е задоснето. И тоа ми личи на финти кои не може да поминат кај народот. Пријатно. Благодарам за јавувањето. Дали имаме некој стелен на линија, повелете? Добар ден. Да, добар ден, повелете. Од Веле се јавувам. Поздрав, повелете. Ја едно ќе кажам, малце сум у години, да сте жив и здрав. Ако може цела Македонија нека ме слуша. Ајде. Како станаме ние волку политичари, ја не знам. 80% сме селани. Со по еден опинок отидоме у град. Од кај теа политичари толку ќе кажуваме, вас се ветери магла. Сега ЕЗС е на власт, ВМРО критикуе. Ако дојде ВМРО на власт, ЕЗС се критикуе. Да се донесе закон, 4 години, а се добие избори, да нема наново избори други. За 4 години што ќе се направи, нека се направи. Ако не чини, другите 4 години ќе владее другата партија. Зашто толку, ја не знам, вулгарни зборови се употребуваат. Ако ми дозволите на реплика да му давам на Ѓорчев, до неќе ќе да гласа за пензии и за едно друго, денеска го слушам, или до 200 динара ќе покачал, ако дошел на власт. И друго, ако ми дозволиш огнење, Вој Василев што се јавува од Германија, молим те не ме прекуне. На сите телевизии се јавува, ако е толку македонец, што не дојде во Македонија да каже, да направи фабрики, да онади едно друго. Се јавува секој време на сите телевизии од Германија, нашата влада. Е, која влада? Германска ли влада негова? Паса, молим те, Оген, некој, еве, например, ја, ако се изразам нешто вулгарно, но многу пати го вреќаат господин Заев, аболицирано, Заев, онаде. Па на крајот ќе кажам, други гледаме овие клошари одвон. Режија, уште колку имаме од емисија? Порано може да завршиме? Доти ова денеска на ништо не личи. Целосното издание денеска, јас да ви кажам искрено планирав ова некаде таму пред Нова година на последното издание на Очи во очи за годинава да го зборувам, но морам да признам дека сериозно вака многу со жалење да искажам дека нивото на комуникација во контактните емисии, ќе зборувам конкретно од личен пример од оваа, но генерално околу, не вклучувајте веќе гледачи, режија, нема потреба. Значи, генерално од сите оние кои што и ги следам и кај колегите, нивото на комуникација е толку многу паднато, да просто не постои веќе простор за опоравување колку човеки да се обидува да го направи тоа. Комуникацијата е толку страшна, толку вулгарна, толку, нема да се изразам до крај, онака како што со суперлатив проста, во поголем број, значи многу се ретки случаите на гледачи кои што јасно се јавуваат да си го кажат своето мислење по однос на тоа што сакаат и однос на тоа што го мислат и го пренесуваат. И не е можеби проблемот само во младите кои што се функционално неписмени според процентите кои што се врз основа на истражувањето или во немањето домашно воспитување затоа што пак нивните родители кои треба да се тука некаде на моје годиште немале време да им посветат, туку ваквата вулгарност и ваквата некултура доаѓа токму од оние гледачи кои што се во многу позрели години и повозрасни, затоа што генерално популацијата што ја гледа оваа емисија е таква, иако има и многу поблади конкретно на Очи во очи, и ако направите разлика и ако се подсетите на оние најмлади кои што се јавуваат и кои што го даваат своето мислење, се многу културни и многу воспитани.
Затоа што сакаат поинаку да гледаат на нештата, затоа што имаат поинаква комуникација. Ако најстарите и највозрастните кои што седат со своите внуци дома и нивните внуци го слушаат начинот на кој што тие зборуваат на јавен медиум, на телевизија, каде ги слушаат минимум во просек дневно 90.000 луѓе и вака комуницираат, што очекувате вие од вашиот пород понатаму да ја преземе оваа држава и како очекувате да ја води? Ако вие самите не знаете да им дадете воспитание и начин на однесување и на култура. Значи, не ги обвинувајте младите дека државата не знаеле да ја преземат или дека немало веќе млади во оваа држава. Туку човек треба да се слушне како комуницира во оваа емисија, каков е начинот на комуникација, нивото кое е на комуникација, и при тоа да размисли зошто младите луѓе се селат од оваа држава. Со навреди, со вулгарности, со пцовки, со клетви, со... Веќе не знам што се да наредам. Така ли треба да живееме заедно? Без разлика на позадината која што ја имаме. Така ли треба да комуницираме? Ако мислите дека тоа е начинот, бар да се знае со време. Ви благодарам. Пријатно.